Во планот за јавни набавки за 2020 година на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство влезе и проектот за обезбедување техничка документација за изградба на брана на реката Сушица. На последната средба во кабинетот на градоначалникот Ивица Димитров, шефот на кабинетот Никица Бачевски од Министерството за земјоделство го потврди она што веќе беше договорено на неколку предходни средби со министерот за земјоделие Трајан Димковски. Во мај годинова се чекува да биде распишан тендерот за изработка на техничка документација за брана на реката Сушица во 2021 година. До крајот, доколку е севорет, се очекува да се започне изградбата на овој зафат кој земјоделците во Виничко многу одамна го очекуваат, рече градоначалникот Ивица Димитров.